Почитувани, градоначалникот на општина Аеродром Тимчо Муцунски парите на граѓаните наместо на проекти ги троши на луксуз. Скоро 38.000 евра потроши Муцунски за набавка на 35 скапи компјутери. Еден компјутер чини и над 104.000 денари, а Муцунски набавил пет такви. Тоа е истиот тој Муцунски кој јавно се жали дека општината нема пари, дека нема да може да се плати струјата, а во исто време троши 38.000 евра за набавка на компјутери. Уште еден доказ за расипништвото и недомаќинското работење на Муцунски, кој во првите 100 дена од мандатот постави само еден легнат полицаец. Други проекти во општина Аеродром не се реализираат. И Муцунски, како и Даниела Арсовска, знае само да се жали, да нуди изговори за неработењето, да бара пари од владата, додека општинските средства ги трошат расипнишки. Општина Аеродром и нејзините граѓани не заслужуваат ваков градоначалник кој работи за личните и партиски интереси против интересите на граѓаните. Ви благодарам.